Дали направивте проценка колку затвореници ќе излезат, по кој основ предвидено заем? Значи, и на вчерашниот брифинг со новинарите од страна на портпаролот на владата дадени се детали, меѓутоа, работната група која го изготвуваше предлогот, односно драфт верзијата на законот, вероватно ги имала предвид сите фактори и сите елементи. Јас затоа и владата одлучи тој да се постави на ЕНР, да се организираат стручни расправи и јавни дебати и според некои проценки, ако можам сега грубо да кажам, над 3000 луѓе лежат у затвор, а над 4000 веќе чекаат да дојдат на ред за да издржуваат казна. Значи, целта на овој закон, меѓу другото, е и растеретување на нашите казнено-поправни установи. Министре, излезе извештајот на ПРИВА токму со најострите препораки во делот на правосудството или меѓу нив најострите. Сакам едно прашање да поставам. Се критикуваше честото разместување на судии по оддели од казнен дел во граѓански и слично. Изминативе денови претседателот на Врховниот суд направи нов распоред во кој направи серија нови рокади. Запознаени сте и како може Министерството за правда да интервенира во овој дел, бидејќи беше токму тој дел силно критикуван во извештајот? Последната измена јас ја дознав од вас, новинарите, значи последните рокади што ги направил претседателот на Врховен. Меѓутоа, колку што дознав јас неофицијално, тоа е на барање на судиите, значи нема никаква тенденција во овој случај. А што се однесува на поранешните случаеви на рокади на судии, тоа е јасно дека е искритикувано од експертите на Европската комисија и во таа насока сега за сега, за жал, ингеренциите на министерот за правда се многу мали. Така, што може точно да се превземе, во кој дел? Може ли некако да интервенира Министерството за правда, бидејќи дали е и законски толку често да се менуваат распоредите на судиите, по однос најчесто на прашања кои се поврзани со специјалното јавно обвинителство? Секако дека работните групи ќе ги разгледаат сите препораки и да не ги наречам критики на Райнхард Прибе и неговиот експертски тим. И секако дека сите ќе земаат соодветно место со цел унапредување на состојбата во целокупниот правосуден систем. Кажавте дека Јово Вангеловски не дозволува ревизија на АКМИС системот. Не реков така. Очекувам уште одговор од нив. Значи, сѐ уште немам добиено одговор. Министре, ПРИБЕ имаше препорака и за, покрај критиките и другите, имаше и препорака за тоа судиите кои направиле кривични дела, кривично и да одговараат. Дали ќе биде тоа опфатено во некој од законите кои веќе се во подготовка или ќе има посебен закон? Останува да видиме. Меѓутоа, основна препорака на господинот Прибе и неговата експертска група е Министерството за правда, односно политиката, што подалеку рацето од судство. Ние ќе настоиме да оформиме таков систем, такви политички, мислам, законски решенија во кои би створиле услови за што понезависно функционирање на судството. Мислам, уште едно прашање имам само во однос на Управата за санкции. Има потпишано не ослободување, односно пуштен Агим Красничи, но тој имам информации дека не се вратил во затвор. Имате ли вие ваква информација и дали има некој пропуст кај во работата на Управата за санкции? Не верувам дека се работи за пропуст. Не верувам, значи потенцирам. Агим Красничи, според мои сознанија, е пуштен на викенд, што е законско овластување на самиот директор на казнено-поправната установа. И според мои информации, тој е веќе вратен. Вчера имаше изјава на самиот директор, кој тврдеше дека е вратен. Дали предизборно се амнестираат затвореници, кога пред изборите да ги амнестирате, со оглед на политиката која што ќе ги опфати и законот, барем така обвини и опозицијата? Како што реков, следејќи ги процедурите со кои ќе треба да се носи тој закон, ние нема да стигнеме пред избори да го донесеме. Односно, собранието нема да стигне пред избори да го донесе. Знаете дека собрание ќе работи до петок, колку што знам јас. До кога партиски кадри ќе се ставаат на чело на затворите и како што е случајот со Идризово, каде што ги имаме и најголемите проблеми? И тоа не стручни, не се зборува. Јас не верувам дека е тоа прашање за мене, тоа е прашање од политичка природа и ќе треба да го поставите на друго место. А во однос на законот за јазици, требаше да пратени до Венецијанска комисија паралелно со процедурата во собрание. До каде е таа постапка? Има ли веќе стигнато некој одговор од таму? Не е вистина дека требаше да се прати паралелно, туку беше одлучено по усвојување од страна на собранието тој да се прати на мислење до Венецијанска комисија со двете спорни одредби. Знаете, тие се хартиените и кованите пари, значи одредбите од јазикот што се однесуваат на делот на парите и на делот на униформите на АРМ. Меѓутоа, одлучено по усвојување од страна на парламентот, по донесување на законот, истите заедно да се пратат на мислење до Венецијанска комисија. Колеги, мислам, ова членства на судскиот совет не одите до сега, не ве канат или вие не сакате да ги дружите? Што е причина? Ме канат, меѓутоа од обврските кои ги имавме во изминатиот период, не сум успеал да присуствувам на седница на судски совет. Колеги, мислам дека ги опфативме сите суштински прашања. Не, не, дозволи, ако имате дополнително? Пошто е наша прва средба во ваков формат, јас не бегам од прашања, се додека се тие конструктивни и имаат заедничка цел, а тоа е конструктивно информирање на целокупната јавност. Има предлог од Комитетот за заштита на правата да се, предлог закон има да се отворат повторно постапките за кои има некакви индиции дека се политички монтирани. До каде е таа процедура? Ќе има ли таков закон, разгледана ли е? До сега тоа е во фаза на идеја, која и јас исто како вас имам слушнато од самите вас. Како што реков, во рамките на Министерството за правда е составен, односно оформен совет за следење на реформите, кој има за цел давање на насоки на изнаоѓање на што поквалитетни решенија по однос на бараните задачи. Ние во вторникот имаме закажано совет, најверојатно ќе се отвори како прашање. Ние за сега немаме ништо конкретно, односно сме во фаза на анализирање дали има компаративни случаи, кога би се отвориле, како би се отвориле, кој би бил начинот, сето тоа да не зема политички предзнак и така натаму. Но, споменавте на претходно ваше излагање, кога сте давале изјава, имавте некаде кажано дека до октомври би требало да стапи на сила тој закон за укинување на Советот за факти. Тие закони се веќе изготвени, тие предлог на закони се веќе изготвени од страна на работните групи во Министерството за правда. Бараме мислење од Европска комисија да се произнесат и истите ќе ги доставиме на усвојување до владата. Верувам деновиве. Не, зборам за законот за утврдување на факти и дисциплинска одговорност и законот за судски совет, кај што ќе ги предвидиме надлежностите на сегашниот Совет за факти.